Генерален заклучок од денешната работна посета. Задоволство беше да се придружува премиерот Мицкоски заедно со колегата Муртезани во текот на ден неговата работна посета на Брисел. Јас лично прво денот го почнав утрово со кратка средба со генералниот секретар на НАТО, господинот Столтенберг. Причината беше да му се заблагодарам од името на нашата држава за неговата посветеност последните години насочени кон обезбедување на глобална безбедност, на повисоки стандарди, на одбраната и на сето тоа што тој го има направено за нас како држава, но и за НАТО алијансата. Со премиерот Мицкоски имавме неколку средби со највисоките представници на Европската Унија. Тука тоа што ќе кажаме, примерно, ја афирмиравме посветеноста на новата влада за продолжување на патот кон полноправно членство Европската Унија. Од една гледна точка, гледајќи го сето оно што владата во последните помалку од 3 месеци го има направено конкретно и опипливо, насочено кон исполнување на највисоките стандарди на Европската Унија, но исто така, следејќи ги предизвиците кои што ги имаме, и сето оно што владата го нуди како излезно решение на предизвикот кој што значи закочување на процесот на фактичко отпочнување на пристапните преговори. Ке продолжиме да работиме афирмативно и позитивно, ке продолжиме да испорачуваме резултати, бидејќи тоа е главната порака што ја дави Европската Унија, дека очекуваат од нас резултати во делот на владењето на правото, борбата со корупцијата, доброто владење и сите оние политики каде што имаме сериозни недостатоци во државата. И премиерот Мицкоски потврди дека и веќе се гледаат првите брзи резултати кои што владата ги дава во сите овие полиња. Во таа смисла сметам дека на денешниот ден беше многу успешен. Диалогот со европските институции, а и со земите членки ќе продолжи. Нашата посветеност како кредибилна членка на НАТО алијансата ќе остане таму каде што е и ќе работиме само на надградување на сите оние позитивни процеси кои што владата веќе ги покажува во првите своите помалку од 3 месеци како мандат. Дали на разговорите со представниците не е устана збори за така наречениот француски предлог плюс? Секако, ние тоа што го зборуваме јавно, го зборуваме на сите овие состаноци. А тоа е дека, очигледно дека постои предизвик создаден од лоши одлуки носени во минатото. И ќе повторам, ние работиме прво на заштита на нашиот национален интерес, да имаме предвидлив пат кон полноправно членство, а второ и заштитата на политиката на проширување. И секако сме дискутирале за дел од овие прашања, диалогот продолжува, веруваме дека со добра верба, добра волја и конкретни решенија може да се најде излез од секој предизвик кој што постои. Благодарам.